Добро вечер и добре дојавте во ново издание на Движење, бойкотирам во живо. Вечерва екстра во живо во нашето студио во Битола. Имаме двајца гости кои ќе ги интервјуираме во текот на нашата емисија. Ама прво да го најавам нашиот Леѓа во студиото во Скопје. Здраво Леѓа, дали се слушаме? Здраво, одлично се слушаме. Одлично и студиото во Битола изгледа. Гостите пред емисијата зборевме, викаат дека многу личи на Џо Роган, а се надеваме дека комплетно ќе личи на Џо Роган и ќе можеме и други теми да фатиме, освен политика, мислам поврзани со политика, и натака одиме како подкаст да постигнеме некој стандард квалитативно, она што како квалитетна содржина го нудиме, мислиме дека е тука, уште квалитетот на гости и квалитетот на студио кој го подобруваме и све ќе биде окей. И добро вечер од мене и за гостите. Чао. Леѓа, малце се губиш, Леѓа, не знам што е работата, али да ги најавам гостите. Значи вечерва малце ќе имаме различен концепт од нашата нормална политичка емисија. Велиме добро вечер на Јонче Трајковски. Да. Добро вечер, Јонче. Добро вечер. И на неговата сопруга Никол Јанковски исто? Трајковски? Да, окей. Добре дојавте, се надевам дека добро се осеќате. Добро, све во ред. Фала. Супер. Фала. Значи, Јонче е, да речеме, на интересна приказна за македонски услови, затоа што после, да речеме, 50 години. После 50 години проживеани во Америка И во Германија. и во Германија, одлучи да се врати назад во Македонија. И сега тука ќе го распрашаме зошто, како сите тие други работи и да видиме онај инверзен процес. Значи, ние многу се зборува тука во Македонија дека многу луѓе се иселуваат, дека заминуваат. Сега малце ќе збораме што го мотивира Јонче да се врати назад во Македонија и да речеме, еве, да почнеме од почеток, како се најде во Америка или во странство, да речеме. Ти претпоставам роден си во Македонија, така? Да. Мајка ми и татко ми решија, Супер се слушаш. Да, ова се решија кога бев 5 години да тргнам на Германија за како сите многу луѓе за поарен живот. Така, од Битола си, така? Од Битола, да, од Ѓенимале. И 1970 на 10 мај, памтам уште, стигнавме во Германија и таму пораснав, таму прва класа на школија, прв разред, све во Германија, 27 години живеев во Германија. Таму почнав фудбал да играм. И таму пораснав како дете, како све тешко беше, памтам, многу беше тешко зараснот и тогаш во тие години кога не земаја германците ослендерите, што не ослендер. Беше тешко за тие луѓе, пошто не го знаевме јазикот и системот не го знаевме. Тешки работи, тоа германците што не ќе да работат му даваја на ослендерите. Јазикот не го зборувавме, за мене беше многу тешко. 5-годишно дете, ништо не знам. И така. До колку години живееше во Германија? До 1997. Аха, окей. Демек 27 години. Во Германија све од бебе што се изборува до тинејџер и таму заврши средно? Таму завршив средно, таму почнав фудбал да играм во германските мали класи, после поголемо. Чекај, да имаш професионално фудбал да игра? Да. Да? Леѓа, професионален фудбалер во емисија. За тоа ти не би знаел ништо. Не си по фудбалот. Ништо за фудбал, али Леѓа е голем фудбалски фан. Во сезоната 80-81 бев кој беше Вишњевац, кој беше тренер Вишњевац.
На Југославија. Со Сетинов. Не, на Вардар. Да, на Вардар. После беше и на Југославија, да. То не знам, не го пратев тогаш после кога ми го продолжија договор, ама една година играв за Вардар со Сетинов заедно, со Богдановски, со Јовановски, со сите тие тогаш што беа. Ова јас појма немав, by the way, да знаете. Значи не ни знаев дека ова. Да. Демек во Германија почнав и после со 18 години Вардар слушна од мене. Имавме еден во роднините имав еден професионален фудбалер, Јоко Николовски, може го знаете, исто многу години играше во Вардар, Јоко Николовски, и тој почна да зборува за мене и ми му рекоа донеси го детето и направив, бев со тимо една недела и ми рекоа да седам со тимо, да играм све и после кога дојде за договор да го подпишиме, не го подпишавме. Се вратив во Германија, играв уште година и пол, играв полупрофесионално во помалите лиги, не во Бундеслига, во тие средни лиги што се германски. И со 20 години решив неќам поќе кога не го постигнав тоа што бев, се треба по енглески да го кажам, that I was bred for by my father. Да, to be a professional soccer player. Да, татко ти затоа те мислеше. Затоа ме. Супер. He was breeding me to be a professional soccer player. Иначе вака само извини молим те да кажам дека значи Јонче збора македонски, англиски, германски. Да. Значи за некои зборови се договоривме како мори тешко на македонски, а сврти на англиски, значи нема. Се захвалувам за тоа. Да. И демек кога не го постигнав тоа, престанав со фудбалот. На колку години? На 20 години. На 20. Прошетав малце до тогаш, демек што се вели збору бев уште во нагачите на татко ми. Тој све командаше, тој све правеше и после кога му реков дека не ќе поđe фудбал да играм 2 години назборно со мене. Јонче, да ти кажам јас мојата приказна, ја го имам обратниот пример од тебе. Значи татко ми не сакаше да играм фудбал, а јас играв. И интересен факт е дека годината 1989 кога потпиша Дарко Панчев, не знам кога потпиша за Црвена звезда. Да. Јас на мои 14 години бев планиран како наследник и бев пред договор со Вардар, играв во тогашната Југо Кокта, денес попозната како Македонија Ѓорче Петров. И на дербито со Работнички дадов 3 гола, ме имаше увесник нормално све тоа интервјуа тантара како дете, ама немав поддршка од татко ми, напротив. Јас многу имав желба, ама од дома вика фудбалерите се будали, вакви глупави, не знам што, и ми остана од спортски аспект само каратето и овие контакт спортовите што не професионално, чисто рекреативно си ги продолжив до, да не речам сега до ден денешен, ама долго во мојот живот. Да. А иначе имав голема желба да станам фудбалер и ме биваше до некаде. Ама ет. Камо ли јас да имав таков татко? Да си ги сменевме татковците. Да оставеше рај. Може ќе постигнев професионален фудбалер, да бидиш рајет, да немаш таков притисак од... Да, мислам дека обратни се нашите примери, кај тебе преголемиот притисок, кај мене отсуството на интерес. Као, што е тоа? Значи, од различни причини, од обратни причини сме се откажале од фудбалот. Многу се разлас се тука, да се вратиме на темата. Ајде. Заврши со фудбалот. Заврши со фудбалот, почнав да го прошетам светот, да видам што има, што нема во светот. Живеев во неколку држави. Гран Канарија, Ибица. Па, сите по случаен избор, брат. Да, што ли ги знаете. Никако Бангладеш некаде. Па, да ви кажам искрено, толку години што бев како заробен, знаеш кој ќе го пуштиш некој живот што било заробено 20 години, it goes wild, right? Па, тоа мене ми се десе. Ти фалеше топлина, Јонче. Затоа. Од ладната Германија топлина.
Сонцето. Топли. Па бога ми и тоа беше разлог зашто бегав од Германија од затоплината што ја барав. Така. И тогаш 21 уствари 80 тоа све се дешаваше околу 84-85. Јас бев 22 години и баш во Гран Канарија кој живеев, еден добар другар што бевне roommates, заедно стано го делевне, тој беше бодибилдер, Ким, од Норвешка, и ме зеде еднаш во теретана, во Шпанија, во Гран Канарија. И ми се свиде. Јас тогаш бев многу слаб, што имав може 55-60 кила, од фудбалот истицан, немав ни грам сало на мене, и ми се свиде вежбањето. И кога се вратив в Германија, легов првиот пат во една теретана, ми се чини на 5 новември 1986. Една мала теретана во Германија, во тоа градчето кај што живеев. Тој што беше газдата, беше како tool and die maker. Не знам како се вика тоа во македонски. Tool and die maker. Со бравар, такви работи, машинобравар, да. Како Тито. Како Тито, не знам дека Тито беше тоа. Беше. И да би сите машини сам си направи. Тогаш така беше 86-та, деца, ние зборуваме сега 40 години, така? Така. Не, слушај, јас си леѓа, не сме некои младичи овде. Да ти кажам, за мене сте младичи. Да ти кажам и во мое мало, првата теретана што беше она буквално човекот си ги завари сам. Гледавме на VHS касети како тоа изгледа и човекот ги вареше сам, тие ги правеше справите сам. Немаше тогаш да се купи, немаше во Југославија така отворен пазар да може да се увезе или нешто. Не знаеа луѓето. Така беше и во Југославија тогаш. Така беше и во Германија, кога почна да иди таласите од Америка за фитнес и за бодибилдинг во Германија. И почнав тогаш 1986 и до ден денес. Еднаш ко влезе, не излезе. Сам си го одредив, демек тоа е доказ дека демек само си го одлучив тоа и до ден денес ми е најголемиот passion тренирање. После исто почна да се бавам со храна, со исхрана и со такви работи. Демек 40 години, јас скоро 40 години, ево ова година ќе правам 60 години. Скоро 40 години се бавам со фитнес и со храна. А исто со 12 години почнав martial arts, како што рековте вие, господине, во Скопје. Што се бавите со, како се вика тоа по наше, martial arts? Боречки вештини. Боречки вештини, да. Демек и јас имам правено, и до ден денес се бавам и предавам исто во моето студио. Кунг фу, винг чун, теквондо, Бразилен џуџицу и малце ајкидо. Тука можам да ти помогнам јас за ајкидото. Може добра идеја сега да кажеш што преш. Ај, повелје. Само ти ќе треба да ми кажеш тајната на младиот изглед, кој ми рече 60 години, ќе се утепам со лименка, ќе се удрав. Ја и Перо личиме постари од тебе. Леќа, тајната не е тајна. Стило на живот. Да. Тренирање, тренирање и позитивна енергија. Ама за тоа треба да немаш нервози. А ни ја и Перо имаме секој дневни нервози со разни будали на политичката сцена. Секој има нервози. Зависи како ги савладуваш тие нервозите. Може убаво сега да кажеш што работиш сега во Македонија? Дека истото фактички го работиш. Почна да бидам тренер, пак треба да во Германија, 1992,
кога се вратив од војска, во ЈНА служев, војна милиција, во Ниш, во Пантелеј, најголемата касерна во Ниш. Баш рато ко почна, јас бев исто во рато, 2-3 месеци, демек 91 На кај беше? во Ниш. Чекај, ама војна во Ниш не Во Београд на првата голема демонстрација, ми се чини во Марчо, беше 91. Не викна нас од Ниш за помош. Тоа беше една голема катастрофа, такво нешто во животот нема можеш видено што се деси тогаш. Браќа против браќа, сестри против сестри. Катастрофа. Таму служив една година. Од Германија дојдов со коси малце подолги, од што го имам сега. Коме фатија, коме стрижи, кој овцо ме направи. Во ЈНА, викаш? Тоа беше во Књажевац. Буката ми беше во Књажевац. И разгален тогаш од Германија, 25 години стар одов. Дедо ми викае во војската. Да. Ево го дедото. Одов со 25 години, ми рекоа во конзулатот во Минќен да го продолжам пасошот. И ми го зададе пасошот, ми вели ако не служиш војска нема пасош. Абе како му вели татко ми нема пасош, детето нема појма од војска, тука растено, тука не ме интересира. Ако не онаква не служи војска, 30 години нема враќање Југославија. А му реков на татко ми тоа не може. Оти веќе тогаш ја сакав Југославија. Љубовта моја за Југославија, што беше тогаш Југославија и за Македонија никој пат не престана. Не знам зошто. Како што ви реков, 5 години само живеев тука, ама изгледа крв си е крв, не се менува. И служи војска. На 18 мај влегов во капијата во Књажевац. Немав појма што ме очекува. Излегов со значки, излегов со награди, излегов со демек награден војник. Постигнав да бидам десетар. Дисциплина. Па ти си навежба нојде, мислам спремен сите работи. Физички бев спремен, ама ментално не бев уопште спремен. Да. Демек немаше многу вечери кај што плачев и кај што демек оти многу ме зафркаваја, да ви кажам искрено. Од Германија и шпион ми викаја и последни работи ми даваја потешки, ме зазиваја офицерите. Беше од почеток многу тешко војската за мене, ама се покажав. Не беше толку професионална колку што ја кажуват сега. ЈНА беше многу тешка. Две деца од моите 6 деца, 2 деца се маринци, they are marines. И ми каже, зборав колку тешко е Marines да бидеш омелам. Forget it. Surf in the JNA, во ЈНА оди па да видиш што значи. Тогаш беше комунизмот. Short story long, long story short, се вратив од војска и бившата жена тогаш ти мавка леѓа нешто. Кажи не, само ги поздравувам тие што не поздравуваат на пораките. Добро. Значи да ти кажем, дури збораш ти, одат коментари во позадина, некои ги вадат таму како се вика. Еве Даре Димитриевски вика ЈНА беше за мажи, а не за педарчиња. Добро, неќе ова да прочитам. Некако излезе, добро. Може да прочита. Во ЈНА господине имаше секакви луѓе. Да. Само сакам да речем дека кога се врати после од војската, на среќа најдов, уствари нема среќа во животот, така беше пишано, да најдаме на барање за фитнес тренер. Во еден голем работа за фитнес тренер во другиот голем град од кај што живеев, Аугсбург. Може го знаат луѓето. И одов таму да ви кажам искрено, немав никакво очекување. No expectations. Ниту сколијата имам завршено во Германија, само основно, така, ниту факултет за фитнес, ништо, само сам што вежбав 6 години пред тоа. Влегвам таму,
ме виде шефо, господин Пизарев, руско потекло имаше тој, бодибилдер, ме запосле одма, почнав да работам како фитнес тренер 1992 на 2 февруар почнав и таму бев 8 месеци, слушнав едно друго фитнес во Улм, на другиот крај од Германија, и кај доктор Нев, тој исто кај него одов, му велам, јас немам ни диплома за фитнес, кинезиологија, биологија, ништо, само вежбам и 8 месеци работев кај Пизарев. Океј, кога можеш да почнеш? Кога сакате? Почнав таму, останав таму 3,5 години кај него, тој ми беше ментор, тој све ме научи за фитнес, за телото, за ортопед беше. Доктор беше голем квалификован ортопед во Германија. Кај него станав шеф тренер, демек бевме 4 тренери, главен тренер, да. И работев таму 3,5 години и реков, неќам поќе да бидам запослен, сакам да бидам self-employed. Аха, сам да си направиш фактички за себе. Да. И во тоа време се научив исто да предавам кај него кога работев, се научив да работам да предавам aerobic и dance. И тоа е една стори шоу. Господине, не знам колку време имаме, ама мојот живот да ви го кажам, тоа мислам че треба не знам колку време, како Шехерезада, 1001 Night. Супер, оди до сега мислам многу интересно е. Прашајте ме малце, Петар, Муабето ми беше, значи сега, значи одлучи сам да тргнеш во бизнис. Направи бизнис во Германија или замина во Америка да правиш бизнис? Не. Постигнав наместо personal фитнес тренер, што работев веќе сега беа тогаш 5 години кај што работев како фитнес тренер, ама aerobic и dance многу поќе ми се свиде. Тој го има во крвта, пошто татко ми, Ицо Пупучо, од Јенимале, го створи Илинден. Кут Илинден. Фолклорното, да. Ицо Пупучо. Не ме интересира што велат луѓето за други луѓе го створи Илинден. Јас имам слики од татко ми од 1948, што е веќе со група кај што ја води групата. Тој беше кореограф, Ицо Пупучо од Јенимале. Значи имаме доста луѓе што гледаат од Битола, ако го знае некој нека пиши. Или ако се сеќава на. Јас го дојдов тука како се вратив од странство првата година на Корзо, не знам колку стари луѓе, не млади, стари луѓе ме застанува. Ти му си на Пупучо? Чекај, те препознаја? Да. Значи имаш уште, да, на татко ми, да, се личам баѓа. Имам луѓе што дојдоа кај мене, стари што се живи уште, што ме носе зараче. Јас ко бев пред да тргнам Германија. Демек сакам да речам, тој ген го имав веќе излева во телото за играње. Так. И постигнав 5 години професионалец dance and aerobic instructor во Германија. Со хали, со 100, 200, 300 жени. A good life. A very good life. A very good life. Меѓувремено ја најдов исто бившата жена што почина, Бог да ми ја прости, во Америка. Ојдов таму на посета 1987. На шетање Кај вујко ми, тој живееше во Мичиган, во близината во Детройт. Ојдов таму како туриста, се запознав со таа американката тогаш што беше љубовница, што велиме ние. Так. Се врати в Германија, после една недела ета Ита дојде. И ми постигна жена. 5 деца створивме заедно во Германија. Колку деца ја скупно? 6. Гледаш леќа? Да. Зафати се по работа. 6 деца да ми се здрави живи. Живеевме во Германија со Ким, со жена ми, со бившата жена 9 години. Во тие 9 години
бев професионален aerobic and dance instructor. Пошто беше американка, а јас стално ја обожавав Америка, како мал. Мој тип на човек. Ако бев мал, бев залюбен многу во филмовите, американските филмови, тоа исто татко ми, Бог да ви го прости. Какви американски филми? Филмови со Гери Купер, Кирк Даглас, Джеймс Кегни, тие се глумци што Било какви или вестерн после? Вестерн, тогаш се гледаја. Јас сум многу по вестерн. А тогаш се гледаја поќе вестерн, немаше thrillers and suspense thrillers and stuff like that. Тогаш имаше Johnny Weissmuller, Tarzan. Да. И вестерн. George O'Brien, James Stewart, Kirk Douglas. И од таа љубовта за Америка, to see to watch the wide prairie and all that. Not the big cities, actually the engleski зборувам. Пустината. Ако слободно нема врска, како ќе ти налеси? И all this greatness of that country I fell in love with. So since my wife was American, what a coincidence. And Кај живеевте негде, кај имавте пристап до прерија, до во Америка? Да. Unfortunately not. We ended up in Michigan because she was from Michigan. Така. So, but we moved around. We moved around a lot. So we lived in California. We lived in Nevada. But нормално е тоа за Америка. Да се to move around. To move around. But the main I moved around 7 times and I only lived there for 6 years. Oh my gosh. So it's fine. Your poor wife. Your poor wife. Because my wife always said, again, we have to move. Are you kidding me? I mean, I said, honey, pack the kids. I remember we had at that time 5 kids. So Супер. Anyway. Окей, значи и сега колку време живееше во Америка? 23 години. Од 1997 до 2019. Што правеше исто? Ај се на брзина да поминиме. Ништо, стигнав во Америка. Да, стигнав во Америка. So in those во тие 5 години во Германија што бев professional dance instructor, I became very famous. So I was actually making my own prices. Тогаш тоа време по 100 марки на часо ме плаќаја шефоите да предавам кај нив. 100 марки. Така, тогаш беше ше марки. Замисли 100 марки тогаш да изборуваме тука 95-та, да, на час. Ама добро, му полнеш салите со членови Да, тешки пари се тоа. Да. Стигнувам во Америка и сега јас очекувам my ego, of course, on 150, right? I'm the big shot, right? Идам во Америка, кај што има на секој ќош фитнес студио, така? Да. Со 5 мали деца. Најголемото ми беше 4,5 години, а најмалото ми беше 8 месеци. Имаме близнаци, затоа сега ако почнеш да рачунаш од каде за 4,5 години 5 деца, тоа близнаци имаме. И идеме во Америка. Жена ми, Бог да ми прости, гледа на the announcements, in the newspaper, fitness trainer searching wanted. Одберав нено во близината кај што живееше вујко ми. Одам таму, се представувам. I would like you to teach for us. Fantastic, great. Ми рече да покажам нешто што можам, му покажав. Great. И сега си велам завршена работа. Кои за колку пари ќе Америка. И ми вели, okay, so we're gonna start you out with 4 classes and $12 per class. I said, what? Pardon me? Excuse me? In my broken English. My Schwarzenegger English, you know? My Schwarzenegger English. One more time. Ти му рече, I'll be back. No, actually, I said, I'm not going to be back. Значи таму фактички затоа што имаше многу поќе, индивидуалното вработување беше Sigurno. I wasn't special. Так. I wasn't special. I became special afterwards, after somebody gave me a chance, but at that time I wasn't special.
слегвам долу, жена ми со 5 деца во колата, имав едно K-car од Chrysler, тогаш баш тие K-car излегоја, една стара канта купивме за $750. И жена ми чека во колата со децата и влегвам во колата, лицето бело кон зидот, блед. Ми вели. И вика, жено, мислам дека сгрешивме, дека е утна работа. I said, pack the kids, honey. We have to go back to Germany. Биди нежна. Oh my God. Really? And honey? I said, well, yeah, I got 4 classes. Well, that's great. So she's thinking 4 classes, $100 an hour, that's $400 a week, $1,600 a month. We can start living with that. She goes, so how much are you going to get per class? I go, $12. She goes, what? $12. And I'm even higher paid, she said. Oh my gosh. She goes, honey, we cannot survive on that. I said, well, you know what? Let's go back to Germany. Стварно му реков, let's go back to Germany. This is crazy. Ама ете, да речам, Господ имаше други планови со мене, останавме во Америка и не само што онаква што постигнав да бидам Се снајде фактички. Се снајдев многу нешто, не само што се снајдев, туку и I was living the American dream, you know. So I became kind of famous and all that. Значи не се врати во Македонија затоа што мораше. Така? No. No. И тоа сакам да им го објасниме на луѓето што викаат и што е оваа са приказна. Значи кажуваме приказна дека не сите луѓе имаат органска омраза кон Македонија и не дека не сите луѓе мислат дека секогаш на некое друго место е подобра. И апсолутно поентата на гостинот е дека корените, она исконското постои, дека секогаш човекот го тера назад. Еве и Перо го имате до Јонче седнат, кај што и него нешто го тераше да се врати и покрај тоа што ми викат, аве ти овде пропадна во Америка и затоа се врати. Така ми викат мене. Не, мене јас се врати во Битола. Само да ви кажам уште ова. И ми треба лична карта. И одам да се пријавам барање, како што се вели тоа, барање за лична карта и ми вели дека ќе дојде милицијата да провери дали вистина живееш на оваа адреса. Мовам, окей. I never heard of that. Зошто не го лажал? Не знам зошто, ама само да ви кажам ова. И првиот пат идат милицајците, имавме една другарка, фативме на многу добра другарка, што работеше во милицијата, ми телефонира, ми вели, Јонче, врати се. Оти мајка ми што живее тука исто, и та си дојде од Америка, имаше стан и ние имавме стан. И јас бев кај мајка ми. Та ти вика оди во стан. Оди во стан, врати се, ома милицијата на пати кај тебе да провери дали си таму. И јас колата под мене, ома стигнам дома кај што живеевме во станот. И милицијата дојде. Јонче Трајковски, да, Јонче Трајковски. Зошто живеете тука? Зошто живееме тука? Тука се населивме. Тоа не е нормално, ми вели тука. Слушам дека ти од Америка си дојде. Не е нормално да дојде човек од Америка да живее тука. Доброволно. Полицијата тоа ти го рече? Да. Нема доброволно му велам. Прво сум, господине, зошто зборуваме за вакви работи? Ви дојдовте да ме прегледате дали сум тука. Да. Тука сум. Еде видете. Да не правиш некои мучки, ми вели тука. Му велам, господине, пазете што зборувате. Му велам, вие ми се чини дека ме окривувате за нешто што не е добро, му велам. Ајде, не бладвај многу, не зборувај многу, ќе те пратиме, ти имаме на око. Уште 2 пати дојде да проверат дека сум тука. Демек, и во тие 3 месеци на ова жена што седи до мене, што ми е сега жена, му велам по германски, pack unsere Sachen, pack our stuff. We go. Pack овај, или имаш, you have the choice. Germany, оти си германка, јас сум герман, порастав во Германија, зборувам перфектно германски, или Америка. Оти сум американски држављанин, можеме да имаме или Германија или Америка. Одбери. Тука не седам поќе.
И та ми вели мене, та, германка сега, ми вели мене, дај му на твоите луѓе уште една шанса. Ето, Ајде. па така треба. Жена, ако не те зезне, кој? Не, фала му. Фала му што ме среде, што ми рече да останам. И сега, после 4 години, ево, се стори малце поќе 4 години што живеам, си гледам и си осеќам моите корења, зашто од 50 години жалев за Македонија. Кај што бев? Нема врска, дали во Шпанија, во Италија, во што знам кај имам бидено, во Америка, во прво испорво, кога ќе ме прашаш некој како се викаш, ниту му викав Џан, ниту Јанис, ниту Джовани, ниту Хуан, ниту ништо, туку стално Јонче. Јонче? What kind of name is that? It's a Macedonian name, you moron. Демек стално си стоев на моето име Јонче. Јонче Треговски. Ниту се онаквав, ниту друго име си кладов, ништо. По последните години пред да се вратам Битола, многу тажен постигнав да се вратам во Битола. Тоа сакам да те прашам. Да. Што беше иницијалната каписла што те натера да размислуваш воопшто да се вратиш во Македонија или во Битола? Си седиш ти во Америка, си бркаш работа, решени ти се животните проблеми. Да. Што ѓал, да речем, те натера? Што ѓал те натера да речиш ајде се враќам во Македонија? Вистина, проблемите ми беа решени. Демек стварно имав многу баш живот во Америка. Морам да ти одговорам ова прашање што инволвирана е жена ми. Добро. Пошто не збора македонски, тргни си на англиски да може да те разбере што кажеш. Добро. So when I was 18 and she was 15, we became boyfriend and girlfriend. So I was her first man in her life. And she was practically also my first girlfriend, because remember I told you my father kept me very strict. And then we were together for a short period of time, and I left her because I started discovering the world and other girls. So I left her. But I never forgot about her. So after 35 years, I started looking for her. Still married in America with 6 kids. I never forgot about her. And I started looking for her, and I found her by the grace of God. And we started contacting again and start falling in love again after so many years. My marriage at that time with my former wife was going not good anymore. The last years, we just kind of lived ourselves apart. And after corresponding with her through FaceTime for quite a while, I said, you know what, would you take me back after 35 years? And she said, you have no idea how long I've been waiting for those words. This is a love story. Yes. It's another story. Another story. That's why I said to tell my life is. But anyway, so she was living in Switzerland with her ex-husband. She was divorced, had 2 kids. So I left America, not coming to Macedonia first. I came to Switzerland to pick her up. 2 months into Switzerland, she said, we should go visit your country. We should go visit your country. I said, you know. So it sounds to me like she's the proper patriot here. You could actually say that. I told you that at the beginning of the show. Maybe you should do the podcast with her. Yeah. But she goes, let's go visit your country. I want to see your country, where you're coming from. And even as a 15-year-old girl, she was telling me she would love to come to Macedonia. Who knows why? And so we came here in April of 2019 for a week, and she loved it.
She loved it from Skopje. Did you come to Bitola specifically or all over? No, we came specifically to Bitola for 1 week, Okay. 6 days. And then she said to me, we flew back to Switzerland because she had to finish her paperwork and all that, to finish in Switzerland, everything. And she said, you must go back to your country. You must go back to your country. I said, what are you talking about? I must go back to my country. It's my country, okay. I mean, I love it. And I probably want to go there for a while, but Not to let's live. stay with Germany and America, you know? Mm. No, she said, you have to go. I'm telling you, we have to live in Makedonија. And she was right. She was really right. Јонче, како германка што живее во Швајцарија, од ладно по ладно, значи правилно постапила, она добро знае, германците добро ја знае Југославија као топла земја. Мислам дека повторно топлината играше улога во оваа одлука. Само мислам дека почне да слуша. He's asking if you've heard that living in Germany and in Switzerland, did you hear that maybe Yugoslavia and Macedonia is the warmer country? Because he says that in Germany and Switzerland it's really cold, but it's not really cold, right? It's normal. That's normal. So was your idea to go to live? Why did you basically propose this to Јонче? What was the idea? To live here. Yes. Ja, Ja. aber ich weiß nicht, wie ich sagen soll. It's a feeling. It was a feeling when I was here for 6 days, and I said we must to live here, and it was a feeling from my heart. So I see you are very kind of in touch with. I don't know how to say this, but Say how you mean it. just like in touch with like your gut and like the Spiritual. Yes. So I'm very spiritual. and a lot of the decisions you make sound like Based they come on- from Yeah. you know this, like maybe not a rational place always, but always It's from the spiritual place, from the intuition, from the heart, honestly, from the heart. Супер. Јонче, сакам да ти кажам нешто околу ова твое патување долго назад во Македонија. Јас исто имав еден сличен пример, што сум го кажал овдека. Дедо ми е по потекло од Галичник, ама на 6 години е отиден по светот и по бизниси со татко му, трговија, Белград, Софија, вамо тамо. И тој често знаеше цело лето да ме чува во Галичник. И ја тоаш као дете не го сваќав тоа како некоја припадност, како нешто. И кога дојде дедо ми кога почина, друг ја зема, чичко ми ја зема куќата таму и јас 10 години немав, може и повеќе отидено во Галичник како да го видам. Ама првиот пат децата кога ми рекоа, абе тато, бе ти нели од Галичник си, дај да го видиме тоа село, кога отидов беше како никогаш да не сум заминал. И го осетив, иако јас не сум од тоа село, ама нешто, не знам како да ти го објаснам, осеќав дека припаѓам таму, дека тоа е мое. И ја не верував, сам себе не си верував дека може човек да има такво чувство. Јас си викам, јас сум од Скопје, дедо ми се родил таму, шо има тоа врска? Немаше нешто. Летата ми беа, што ги поминував таму како некој добар спомен, ама не мислев дека имам некоја припадност во принцип на тој предел. Ама кога дојдов со децата заедно и некако кога да ми се вратија тие топли спомени, викам, припаѓам овде. Тоа беше чувството. Затоа те разбирам, твојата дистанца временска е поголема, значи 20, 30, 40 години,
ама го знам чувството како е да се вратиш и да го осетиш дека тука си дома. Да. Од тука си ти, потекнуваш. Да, од тука сум јас, да. Јас стално кај што бев, стално горделиво му кажав на луѓето, тогаш пред да пропадне Југославија, јас сум од Југославија, после јас сум македонец, демек, со горделивост му кажав и на американците, и на германците, и на шпањолците, и на италијанците, и на кој било, јас сум македонец. И тоа до ден денес. Јас памтам кога идев на тука секоја година на одмор за еден месец како што идеа ауслендерите од Германија во август нормално. И селениците, да. И селениците. Пошто на сестрата му го кажав вчера. Се криев. Кога дојдеше вечерта да сабајлето да се враќаме во Германија, јас и брачат ми, таму живеевле кај ним, кај тетка ми, се криевме, да не мене да мајка ми татко. За да не те земат. Да не ме земат пак Германија. Демек, ич неќев, демек, стално сакав тука да се останам во Македонија, во Битола. Океј, 2019 се врати, така? 2019 речем. На 1 јули. Добро. И се зафати со работа, да речем. Не? 2 години одмор. Добро. 2 години одмор. Јас сам 8 месеци одмарам. 2 години одмор. 30 години работев тешко, 6 деца изгледав. Не, 2 години одмор. Со не се сакав изгубеното време, 35 години да го градиме. После 2 години, му велам, слушај, жена, овака не можем да спочне. Мора човек нешто да работи, да има некој некој purpose. Не можам, уште се осеќам млад, продуктивен. И па морам да речам, не можам да речам, не смем да речам на среќа од и ова хала што ја најдов, кај што имам сега АМС. Мајка ми ти кажа за тој стан кај живееше, газдата на стану имаше еден објект Боримечка. Нова хала направено, ковид дојде, му се расипе планоите. Јас го прашам него, оти намештај пештелав, порачав. We ordered, right? Намештај и ми велат, не можеме да ги држиме поќе, можеш да дојдеш да си земиш, а куќата не беше готова уште, буковски ливади. И му велам на тој човек, на газда вонам, бале дали имаш некој storage place. Да. Вели, па имам, да ти кажам искрено, можеш таму да ги донесеш. И ме носи таму, Боримечка, ко влегвам, it's a warehouse. That's exactly what I was looking for in America. I couldn't find it because everybody rented them out already. Right? It was unbelievable. I said to Nicole, this is it. I must open an IMS. This is a touch from God. This is a touch from God. Hey, yes, absolutely. Hey, listen, son, you open an IMS here. You need to help the people here. And I opened IMS, and since 2 years ago, November 21st, November 21, in the year 21 in November. Така. Yeah. И сега тоа работиш фактички, се што работиш, кажи ми точно. Значи знам дека работиш фитнес. Да. I'm a personal trainer. As I've been for 31 years. I train people. Така, значи сега да дојде некој да рече јас имам овие ми се целите, these are my goals. Да. И сега ти можеш да му речиш, не знам, ова вежба и ова јади и ова. Тачно. And I opened it, јас го отворив IMS, почето за мене и за незе да имате кај да вежбаме. Чекај, има доста теретани во Битола, неки бенди. Ама не се тој стил. Не се тој стил, тачно, не се тој стил. Оти кога дојдеш во мојата facility, не е како теретана, the conventional gym, right? With machines and all that. But anyway, јас го отворив за да можеме јас и таа да си вежбаме. И почна да се зборува. Никој пат реклама немам направено. Ниту во Германија, ниту во Америка, ниту тука. И почна од човек на човек и
не можам да одбием, оти сакам да му поможам, од љубов на спортот и од љубов за луѓето. Јас мислам истина дека Господ ме носи луѓето да му поможам на некој начин. Така. Било шо, така. И сега си продолжам таа професија што почна 1992. Така. Твоето вистинско она што се вика calling. The calling, I really, yeah, absolutely. Ај сега те прашам вака. Значи сега веќе 2 години веќе работиш во Македонија. Да. Како е атмосферата за работа, како е законодавството, дали имаш проблеми, дали работи бизнисот како што очекуваше дека ќе работи? Never. I never expected. Никој пат не очекував. Мислам генерално од аспект на државата. Значи како, дали ти смета, дали Немам јас многу работа со државата. Так. Да ви кажам искрено. Немам многу работа со државата. Не ти попречваше некои комплицирани правила за изнајмување, за ова, за она, па не знам, па безбедност при работа, па не знам. Мито, нешто, она, не. Мито is corruption. Oh, no. Bribery. No bribery, no nothing. No. Значи немаш лошо искуство фактички со твој бизнис во Македонија. Не, апсолутно не. Побод Америка и побод Германија. Оти во Америка the paperwork and all that and in Germany even worse. You know, they're so picky. The Germans, we know how picky they are about everything. No, it's much easier here and Послободно, значи. Никој не ми пречи, никој не ми смета ништо. My clients are wonderful people. I believe they love me and I love them and I, like I said, не можам да речам на никој што дошол низ вратата, не можам поќе и стварно I work so much more than I ever wanted it. Like I told you, I opened this actually for me and her to have some fun, you know. To this day, I can't something to do, something to keep you occupied. Yeah, something to do. And no, I can only say good things. И се, значи во не се работи за, значи од почеток ова што беше дали изгрешивме или не изгрешивме што се вратиме, тој период го пребродивте и сега дали имате планови некои за, да речеме, за еднината, дали планирате да останете, дали планирате да заминувате, ако сакаш да кажеш, мислам, не. Не, јас немам ништо тајни за криење, потпуно можам да ти кажам, дека дур срцето ни е тука и дур, па морам да речам, ако сакат луѓе да слушат или не, тоа не ме интересирам, дур речи Господ да седам тука, ќе седам тука. Кој ќе речи Господ, it's time to move, then I shall go. Што мислиш за сите овие работи што се случуваат со Македонија сега? Значи дали те тангираат уопште, значи се не знам ти колку пратиш политика, не знам, малце направивме муабет пред стримот, ама не многу. Колку следиш, колку што е твоето размислување за ситуацијата во која што се наоѓа Македонија, пошто генерално за тоа ни е подкаст у нас. Добро. Да ме си дојдовме сега на таа темата, што требаше да дојдеме. Мислам да видиме, луѓето се интересираат за тоа, Пошто види, ти си да речеме космополит, човек кој што цел свет го прошетол, да речеме. Многу земји. Мене ако ме прашаш, тоа е архетипично македонска работа. Сегде да можеш да прошеташ, со секој да можеш да работиш, да се сложиш, да го поштоваш, да те поштова тој. Значи никаде не се македонците проблем. Стално се продуктивни, кооперативни. Сегде. Значи апсолутно. Сегде. И вистина. Значи мојето ми е сато како архетипичен македонец, што мисли сега ти гледаш, значи тоа ми е прашањето. Гледаш што се дешава со Македонија, што се твоите размислувања во врска со тоа? Приказните на татко ми. Јас и татко ми беше исто многу во тоа времето космополитичен човек. Тој беше веќе во Франција, татко ми рече, јас бев во Франција, веќе во Париз 1968, луѓето не знаат точак во Битола да возат. Така. Ми кажеше татко ми многу за Битола. Татко
татко ми и жена му, оти татко ми во Америка живееше со нас. Татко му и жена му, мајка ми, и мене, и 6 внуци, и снаму, ја остај да се врати Битола. Сам? Таква љубов, сам. И тука умре 2014. Сам живееше тука? Сам живееше тука. Добро се со роднините си, имаше тука внуци, така. ама the immediate family, нас не напуште, му рече на мајка ми, весе, идиш со мене? Мајка ми вели, попучи да не си де нормален, внуците ту... Не, доста, внуците се големи, син ти си го имаш, и јас си се враќам Битола. Бек сакам да речем ова, татко ми кажеше една верзијата него е од Битола. Тој кој порасна тука. Братство и единство. Луѓето се сакае многу, се поштовае многу, се големо другарство имало. Демек, во тоа се заљубив јас. Оти тоа во Германија го нема, ниту во Америка, ниту во Германија. Нигде го нема фактички. Во тие држави јас кај што бев го нема to that extent, како тука што ми каже татко ми. Јас и жена ми идеме тука 2019 и гледам дека таа верзија татко ми што ми ја кажеше не постои тука во оваа држава. Тоа мене многу ме разочара. Многу ме разочара и до ден денес ме разочарува тоа. Дека што се стори со македонскиот народ? Како татко ми што кажуваше, we were proud people. Proud people. Ние бевме горделиви луѓе. Луѓето му беше... еснафе. Да. На луѓето му беше горделиво да речат јас сум македонец. Сега сите сакат да бидат американци, да бидат германци, да бидат швеѓанци, да бидат французи, што знам ја што сакат да бидат. Тоа мене многу ме мачи. И тоа не на моите клиенти му покажувам. Нема да се мислите дека ние само зборуваме за слабење и за вежбање, туку и зборуваме и многу други работи. Например ова. Така. Тоа ме мачи. Демек, не е таа слика поќе татко ми што ми ја кажуваше, и јас бев и до ден денес сум многу разочаран за тоа. Мислиш дека е тоа нешто што може некојаш да се врати? Да дај Боже. Не знам дали може тоа да се врати. Знаеш што, Петар, све може. Everything is possible with the right people. Со правилните луѓе. Ама моментално, како што гледам јас вака, не се бавам многу со политика, морам да речем. Ние немаме ни телевизор дома. Само заради затоа што не ќам да бидам I don't want to be lied to. Така, не гиш да биш скроз изолиран, пратиш колку толку, да. Ама се од клиентите што ми кажуваат, а моите клиенти се стварно учени луѓе, не се да речеме учени луѓе се. Така, сестра ти, математичарка, дебек сите се професори, нешто доктори, и сакам да речам дека знаат што зборуват. Знаат што зборуват и ги слушам. Така. Ама јас тоа сам си го гледам. Јас и жена ми шетаме низ Битола, гледаме што се прави, гледаме во продавниците, гледаме во... Ќерка ми беше тука, од Америка. Таа живее во Хавај. I know, Хавај. Anyway, беше тука за еден месец, во август. И му велам на крајот, baby, what did you think about my country? She goes, Dad, there's so much negative energy here. There's a lot of negative energy. People are, it seems like people are beaten down. It seems like, she goes, Dad, they have given up. And I Истото јас го осетив кога се вратив од Америка. Да. Значи, кој ќе живее човек во Америка, ти се чини секој ќош има некоја opportunity. Значи, сегде може нешто да се деси. И кога се вратив тука, некако видов дека нема таква атмосфера тука. И тоа многу на долг рок, многу влијае психички на луѓето и затоа се луѓето многу апатични, не итат многу да се ангажираат политички, да менват ситуацијата и така некако како плови работата. Јас пред 2 дена жена ми имаше колата и јас требаше такси да земам за да одам во АМС во студиото.
и се зборавме малце со таксистата. И тој ми рече еден збор што I think it goes for many people here in Bitola or Македонија. Ми вели, брате, ми вели, си ја знаеме државата, ама што да правиме, се е расипано. Се прилагодивме. Се прилагодивме. Се прилагодивме. We adjusted to it. We have adjusted to it. И молам, Господине, со цела почитување, ама то не убој да се прилагодиме на ова што го имаме. На некое чувство на безпомошност. Значи, основно човеков порив, основен човеков порив е да се бори, да сака да ги промени, ако не е добро да го направи подобро. Да. Тука во Македонија има премногу луѓе што дигнале раце, затоа што многу малце работи се во нивните раце и они мислат дека не може да ги вратат во своји раце работите. Токму овој подкаст е еден од оние пламени што гори, што вика можете вие да земете собствената судбина во своји раце, ако не на државата, секој посебно да си ја земе својата судбина. И така ќе се излезе од безнадежноста. Овдека мислам дека премногу луѓето очекуваат државата да им даде, да им обезбеди, услови да им направи. Дури престанато е да се размислува што можам ја да направам. Се тргни ја државата на страна. Што можам јас да направам за себе? А тоа е благодарение на ја ќе кажам мислење што е често повторувано на нашиот подкаст. Тоа е благодарение на тоа што над 240.000 луѓе се директно врзани со папокот за државата преку државната администрација. Тоа ти е секое семејство има секој во своето семејство има некој што работи во државна администрација и тоа е више екзистенционално прашање. Нашата идеја на подкастов овдека е таа администрација да се исече скроз, за да луѓето добијат порив да се борат за својот живот. Затоа што знаеш, кога имаш оваа аналогија ќе ја направам, кога си на сред океан во гума за спасување, си викаш, добро, ќе поседам, некој ќе дојде. Иначе така луѓето замрзнуваат, ама кога ја немаш гумата, си викаш да пливам лево десно, нешто да правам, затоа што никој нема да дојде да ме спаси. Луѓето стално гледаат дека во државата како на некој што ги спасува, а обратно е, како човек што прошетал по светот, ти знаеш дека државата ти ја ограничува слободата, ти ги зема правата, си ускратува некои привилегии по собствено видување и фактички не е државата таа што треба да ти помогне тебе. Државата треба да ги даде само условите. Пак ти треба самиот да се мотивираш за да нешто направиш. И тоа ние го покажуваме со овој подкаст. Во овој подкаст све што гледаш е од наш джеб и од джебовите на публиката и од наше слободно време. Ние не мораме ова да го правиме. Го правиме затоа што сме убедени дека за Македонија има спас. Дека можеме луѓето да им го покажеме патот. Фала Богу што има луѓе како вас. Јас стално му велам на клиентите, нема многу луѓе што како вас, вака што сакат да ја креира пак Македонија како што била и како што треба да биде. Оти ова држава, мислам, јас смеам да речам, имам право да речам, пошто имам видено баѓи држави во свето, ние све имаме. Прво мора да има разлог зошто многу држави сакат да не окупираат, сакат да не земат. Демек, ние ако немаме ништо да нудиме, тогаш ние ќе бидеме отпад. Кој ќе се дресира за нас? Никој. Никој со Нов Зеланд не се занимава. Никој со Нов Зеланд или со други мали држави. Така, демек, мораме нешто да имаме што му вреди на светот. Тоа е логика. И затоа ние таква уба држава имаме, вистина многу уба држава имаме, демек и каква историја имаме.
Јас му имам речено на многу луѓе тука, не на многу луѓе, па морам да речам со клиентите, оти не се бавам многу со другите луѓе. Сакам да речам дека ќе мечат, ама немаме ние такви луѓе или немаме доволно луѓе да направиме нешто. Јас поменам вака. Во цела историја, ако гледате големите револуции, the big revolutions, во секоја револуција, секоја една револуција почна со еден човек. Кажи ми, in the history books, give me one example where right away 1,000 people came together or 10,000 people came together. Never. I studied history. I have a bachelor's degree in philosophy and history. So I know that every big change was with the idea and the heart with one man. Да, апсолутно. That's a fact. И јас ќе се надополнам на ова. Исус почнал со 12 апостоли, не почнал со 10.000, со 50.000, со 100.000. Со 12 апостоли почнал. Не само што почнал, и завршил со 12. И завршил, да. Толку требало за промена. Толку. Добро, толку и многу време. Значи тоа е нештото што мислам дека не сме ние спремни. Ние сме сега и поготово во новото време сакаме одма да видиме. Нешто да се почне и одма да има успех, одма да има некој резултат. Instant gratification. Instant gratification. Да. Значи немаме стрпение, немаме дисциплина, немаме, значи да застаниш и нештото упорно да го правиш. Значи, ама све што вреди, извини што те прекинам, Петар, све што вреди во живото и во историјата требало време. Све што пропаѓа одма се сторило за 1 сат, за 2 сати, ама исто и така пропаѓа за 1 сат и за 2 сати. Ама све што вреди и што е for long lasting and worthwhile, it takes time. And it takes discipline. Се што вреди во живото е тешко. И тешко е. Да. А исто сакам да речем дека што најпоќе што ме нажалува, љубовта за ова држава не можем да ја видам во вака на улица. Љубовта за ова држава. Гледам само, сакам да бегам овде, ќе бегам за Австралија, ќе бегам за Германија, сега сестра ми прави книги за ова, со душа чекам да одам ваму. Млади луѓе, сакам да речам. И овие што не водат нас, политичарите што се викат, немат љубов за оваа држава. Немат таква љубов како стариот народ што имал за оваа држава и за Македонија. Види, значи, сега мора да кажеме дека ова држава сега е и отворено непријателска према македонци, да се разбериме. Значи, не прекрстијанија, прекројуваат историјата, разбереш? Значи, сите тие работи, како ти кажам, причинско последична е врската. Нешто се случило за луѓето да стигнат до тој ментален простор. Значи, ова не е нешто што е, да речам, не е во водата или во воздухот. Значи, тоа е производ на години и години на корупција, на речиво, на распродажба, на попуштање, на немање на закони, немање на владење на закони. Значи, што и да речеме за Германија и за Америка, ама тие имат цврсто владење на законот. Нема таму, како ти кажам, не колку и да е тука, да речеме така порелаксирано, има простор и кај нас за некаква дисциплина, да речеме. И то не зборам за дисциплина на поединечните луѓе, туку за дисциплина на државата во спроведување на законите. Законите да важат сите за исто. За секој исто. Например, тоа е еден голем фактор. Друг голем фактор е не ги мотивират по енглески да речам, the leadership do not encourage the people to do something. They actually discourage them. Не само тоа, Јонче. Нашите водачи се пример за корупција. И на народот му се дава слика, види го оној, како успеа.
Значи лажеше, крадеше и го ставија на листа. За сега да може да му даде тендер на братучет му. Значи нашите не само што не мотивираат, него се пример за криминалот. Еве види ги албанскиве партии, види ги нашиве партии. Секаде некои сомнителни ликови се на челото. И ти знаеш дека во оваа држава автоматски преку представниците што ги избира промовира дека ти овдека можеш само со криминал, лажење, крадење и бодење на нож во грб на некого да успееш. Никој со честна работа не се бави со политика. Честните луѓе бегаат од политика. И сега кога политиката ти рефлектира дека единствениот начин да успееш е ти да си лажго, крадец и друго, луѓето не можеме да ги обвинуваме што се обесхрабрени и што гледаат лошо на собствената држава. Значи, ако огледалото на една држава се нивните лидери, не дека сега денешните лидери на Германија и на Америка се нешто поарни, и таму фати тој бран. Има систем таму, човек, веќе воспоставен е систем таму, па не е многу битно кој е лидер, разбираш? Значи, не може толку брзо да го расипиш. Македонија е мала. За неколку години ние испорасипавме милион работи, човек. Значи, тоа е стратегија. Да ви кажам исто и ова, дека и Америка и Германија, кога ги земаме тие двете држави како пример, и тие почнуваат и се најдуваат веќе во едни големи драстични проблеми, баш за тоа што вели господинот во Скопје, дека корупција и лажење, крадење, lack of leadership, се промовира како пат за успех тоа. Да. Ако сакаш да успееш, вака прави. Лажи, кради. Америка е сега јас тоа ќе рече, I will say something very bold, but I don't care. That's my opinion, and I will say my opinion. It doesn't matter. America is in the beginning of the end. America is on the beginning of their end. Мислиш? I don't want to be a prophet, and I don't want to sound like a prophet, but I'm telling you that America, if nothing drastic changes, a drastic change must happen in America. If nothing drastically changes, America will end up just like the Roman Empire, the Macedonian Empire, the Ottoman Empire. All the empires had an average of 200 to 400 years. America is about 250 years now. So I'm telling you, if nothing drastic changes, America will be not the America that we know. The same thing with Germany. My wife is German. She was just there for 8 months looking for her, taking care of her mother and her father. She couldn't wait to come back here because Germany is going big time down. The prime example of German status was the healthcare system. Remember, guys, the healthcare system. It's a catastrophe. It is a catastrophe. Really? It's a catastrophe. Her father, who is 93-year-old, has to fill out paperwork like this big to get some help. A 93-year-old man is being asked 50,000 questions. How can you put your socks back on? Can you do this? Can you do that? What the heck are you asking a 93-year-old man what he can do? That never happened. When we came to Germany, my gosh, that was the Germany that we still talk about. So America and Germany as an example, I'm telling you guys, it's not even an example. But back to our country, we don't need those examples. We don't need those examples of America. And we have the capacity as a country, we have the resources. We are actually self-efficient. We would not starve to death if the world would isolate us. And people don't realize how important that is. We would lose some luxuries, but we would not starve. Who cares about the damn luxuries? We would live. We would survive where other countries wouldn't, who have luxury. They import everything. We can grow, како што ми рече еден, синко, да фрлиш едно семе кај што сакаш, ќе порасне нешто во Македонија. И стварно така е. Така е. Кој има таква земја, бе, луѓе?
something must happen in this country, and giving the name away. When I heard that happens in America, I told my mom, I can't believe this. If I could just go in that parliament and just, yeah, I don't want to say it. Don't say anything. Yeah, don't say it. И Јонче, едно ќе ти кажам, ние што сме го кажале на подкастот. Значи, во Македонија народот нема традиција голема да биде богат. Значи, имало еснафи и пред 100 години, и пред 150 години, ама народот тука е научен со помалку да преживува. Историски збориме. И 50, и 70 години во Југославија, и пред тоа не била Македонија некоја земја на богаташи, кај што злато, значи имало и такви. И нас ни е многу нас ќе ни биде во следните години многу полесно да се навикне, да се прилагодиме на тоа немање, што јас искрено мислам дека на таа немаштија, што искрено мислам дека ќе дојде, пошто овие политики што се на глобално ниво, ако не се променат, како што рече ти, лошо му се пишува на светот, не само на Македонија. Ние ќе преживееме и со плодната земја и со нашите ресурси ќе преживееме. Ама кај другите земји, знаеш, ја тоа многу пострашно го гледам. Сега ти на Америка треба да му кажеш на 5 члено семејство, 6 члено, 7 члено семејство, што без проблем преживувало со една плата од таткото, сега ти треба да му кажеш дека треба да се редат во редови за леп, во редови за намирници, за дека ќе нема струја некојаш, па ќе има она што ние го преживувавме на крајот од Југославија, тие рестрикции, редови за леп и млеко, една врста на чоколада во маркетите. Значи мислам дека тоа ќе биде сега глобална, ако не се нешто драстично смени. Не, вие многу црно сега, значи не е толку црна. Не е црно. Тоа се Јас верувам дека ако некој има интерна сила да се бори против сопственото уништување, тоа е Америка. Значи гледам дека има таму сили кои што се борат да си ја вратат државата. Значи таа држава е киднапирана, да се разбереме. Исто како нашата, и таа држава е киднапирана. Само таму има многу поќе спирит на индивидуалност, на лична иницијатива, и 100 пати ја кажам тука на подкаст. Ако се оправи светот, ќе почне да се оправи од Америка. Значи нема да почне да се оправи од, не знам, од рандом места. Јас стално имам рече дека тоа е како вица, ама вистина е, ако кивни Америка, цел свет е болен. Така. Ама не е поќе така. Вистина не е поќе така. Америка, знаеш, како велиме, ние уште на име живи. Јас бев тој што буквално ко стигнав Америка 1997 во Невада, in Лас Вегас стигнавме. Јас клекнав и го бацив подо. Толку што ја љубев Америка да дојде. После 23 години, ко си одев од Америка, ко видов како почнува, како што е трендо за Америка, јас уште сакам Америка. Ево, жена ми уште му велам, може би требало некој пат да се вратиме, или може би требало сега да се вратиме Америка. Ама морам да речам ова, дека Америка не е ни малце како ја што бев пред 23 години. Не е ни малце поќе, Петар. И па ќе речам, ако не се мени нешто драстично, да, има уште луѓе во Америка што сакат Америка да се враќат, да се врати назад. Ама тоа нема да се деси, Петар. Оти силите од другата страна се толку јаки и толку строги и толку безмилосни, безобразни. Тие луѓе што сакат да ја вратат Америка, сакат да ја вратат with rules. There are still rules. They obey the rules. They still obey the rules. Да, ама тие другите не играат по правила. Has no rules. Така, да. Are evil people. They're evil people who mean evil for America. Добро, ама то не е целокупната екзистенција на универзумето. Имаш хаос, имаш ордер.
Ама што велиме, дека ако ќе идне Америка, цел свет ќе биде болен. И ако ти кажам, ако пропани Америка, тогаш тоа ќе биде една голема катастрофа. Како Титаник кој пропадна, така и Америка кој ќе пропани. I'm telling you, again, if nothing drastic changes in America, it will go. America is on the verge of going really down. And there are other powers, and we know that. It's a fact. We're not stupid. We're not blind. There are other powers who are just waiting for that. They're waiting for that. And they're doing their stuff already to take over. That's a fact. But why are we talking about America? Who cares about America? We live in Macedonia. And we have to change something in this country. And people like you two, I wish there would be 1,000 more like you two that want to do something about this country. They want to do something about it. Ке се најдат, нема бегање. I hope and pray to God that that's going to happen, because you know what? I love my country. This is my country. This is where I come from. Од Џинимале, од центарот во Џинимале. Браќа Миладиновци, таму сум роден. Ама не живееш сега во Џинимале. Не живеам по Џинимале. Ја продадов куќата. Да. I love this country, and whatever I can do, and I'm doing it already. I'm helping the people. Види, само со твоето присуство, само со ова што имаш што има некој да му го каже ова на луѓето. Разбираш? Да. Значи, мислам дека секој го прави нештото во својата средина. Да. Таму до луѓето до кои што допира. Да. Значи, Знаеш, енергијата, дисциплината, разбираш, барањето што го имаш од нив, од луѓето, свееш. Јонче, знаеш, Молим. извини, не можев да предвидам кога ќе престанеш. Значи, Јонче, знаеш ја што мислам? Дека на луѓето во Македонија им е продаден еден сон. Ти го имаш изживеано тој сон. Значи, ти таа Америка што ја бараше, отиде и ја најде таквата Америка. Апсолутно. Ама луѓето денеска им продаваат на луѓето на македонците еден сон дека секаде таму негде далеку е подобро од тука. Ако пред 30 години тоа беше вистина, денеска не е, ајде да не речам не е вистина, ама не е толку вистина денеска. Значи, денеска животот во Македонија и животот во Германија не се разликуваат толку. Јас земам за пример Германија. Значи, и во Германија, јас имам братучетка што е отидена, што доаѓаше пред 2 години да купува 200 кила зејтин, затоа што не можеше да со платите од незе и сопругот, и отидоа да си дозволи зејтин. И отидоа со полн гепек од она масло за готвење во Германија. Значи, кога таков стандард доаѓа во Германија, да ти мораш да едно семејство кај што 20 работат, не може 2 деца да им купи доволно масло за да им спржи компирчиња, можеш да замислиш каков е стандардот на живење таму. Ама луѓето паднаа на онаа замка. Кога отидеш, таа е таа македонска горделивост. Ти не можеш од страна да се вратиш од странство како неуспешен. И сега ти ќе седиш таму, ќе седиш како роб. Ама не можеш да додеш дома и да речеш и како роб живее. Разбираш, луѓе како тебе успешни, лесно им е да се вратат, ама неуспешните сакаат да го скријат поразот и седат таму и живеат прилично исто со стандардот како тука, ама на хартија се во Германија, во Америка. И да, бете, тоа стално го велам. Само да рече дека се во Германија, а дека мизерно живее. Јас имам роднини во Германија, да не речам се дали се флуци, браќе, нема врска. Имам роднини во Германија, што сега пред една година, 2 години, 2,5 години се пресели за Германија. Како живеете? Од работа, дома, од дома работа. Побав ви живото, ама сте катастрофа, немам ни другари, ништо. Па ќе бидете да се враќате. Бегај. Ке зборат. Луѓето. И тоа е еден голем разлог што луѓето не ќе да се вратат или не може да се вратат во Македонија. Ама фактот е ова што најголемото ние што имаме тука во Македонија, и тоа вреди за секој човек. За секој човек тоа би требало да биде најважно, е слобода. Луѓе, да ви кажам јас вас, дали било Америка, дали било Шведска, Германија, во сите тие западни држави,
немате таква слобода како што имате тука во Македонија. Што сакате да речете, кукајте, немате пари, немате ова, ама ќе имате пари, ама кога ќе немате поќе слобода, ќе видите како е животот во тие држави. И најтешко, јас ова сум го искусил буквално во Македонија, работев во една фирма каде што кога се договаравме за работа, платата ми се виде супер и ги прашав, добро, сега ми се свиѓа платата, што беше на пример дупло поголема од просечната плата или 3 пати поголема. И ми реков, бе, само за работни денови не ве прашав. И рекол од понеделник до петок, сабота онака си доаѓаме да се дружиме. По година дена јас сватив дека 92 дена сум секој ден на работа и сабота и недела. И имав многу пари во джебот, ама све во животот ми поминуваше. Значи, дете ми се роди, не може да го видам, слики ми пушта како шетаат, ја на работа и сабота и недела. Едно време календарот ми требаше, тоа се случува во Македонија, за да сватам кој ден е, пошто сите ми се работни денови мене. И недела и сабота. Да. А работев, пази, ја работев на раководна позиција, не бев од тие луѓето што ринта физички. И сега, ако мене ми беше тешко, замисли на овие што ги управував колку им беше тешко. Еден дури ме прашуваше 4 месеци унапред, еден вработен, дали може, вика, за Свети Никола да ми даеш слободен ден, викам, абе како не може, одам кај газдите, они викаат може. 3 дена пред Свети Никола, вика, не, искочи друга работа, ќе му кажеш не може. И му викам, абе друже, абе вика, што не ми кажувај, знам, те одбија за работниот ден. Сакам да кажам, илјадници евра имав во джебот, ги носев дома, живот немав. Значи, бел ден не гледав. Една работа што ќе кажам дека ја има во Македонија, што да речеме ни една друга земја ја нема решено, а тоа е, значи и во Америка и во Германија сум живеел во двете. Да. Значи луѓето се трудат да формират нешто што се вика community, локален community, ама нема. Значи допрва треба да го направат. А кај нас не можеш да избегаш од локален комјунити. Не може. Значи, ние го имаме решено тој проблем, да речеме, одамна, ама се сите други работи тешко ни оди да ги решиме. Леѓа, значи вака се, тераме сати нешто, значи сакам, ако има некои прашања да за Јонче да ги одговори, и полека да завршуваме, да не ги малтретираме сега гостите, да не претераме. Ние одиме некогаш 3-4 сати, не си јабара и белјата. Ми кажа. Ако имате прашања, те молам, покажи ми ги да можам да му ги прочитам на Јонче. Даре Димитриевски вика, кажи зошто си се вратил во Македонија по 50 години. Одговори на ова прашање, Јонче. Мислам дека јасно е зошто се врати, ни кажа. Да, љубовта за ова држава. Од мало сакав да бидам во Битола, во Македонија. Така, еве ти нешто од нашата, речи го, расправија. What do you think about Alexander the Macedonian? Is he was Macedonian root or Hellen Greek? Добро, малце кршено германски, ова е англиски. Yes, I perfectly understand. What about that ancient part of history? Your opinion, please. Okay, I'm going to tell you my opinion after my research and everything, that Alexander and his father Philip II had nothing to do with Hellenes. There were no Hellenes, there were no Greeks. They didn't even exist back then as a nation, right? So they were Macedonians. Lele шапкарке де части. And they were Macedonians. And how ridiculous is it when you have a writing from Plutarch, the philosopher Plutarch, who writes in Philip, the second letter from Demosthenes to the Greek, Филипики. Yes, to the Greek parliament. I'm paraphrasing now, not quoting, paraphrasing. That Philip, that freaking barbarian, that you cannot even buy a decent slave from him. You want to make this barbarian king over our nation? Never. So explain this. And I think the answer is definitely that Philip, Alexander, and even the philosopher Socrates were not
Hellenes, they were Macedonians. I will accept Socrates, but Plato I will not accept as Macedonian. Socrates I like. Socrates was born in Stagira. Stagira is in Macedonia. So, excuse me. Така. Океј, следно прашање. Дали може Никол да ја прашате какво мислење има за Македонија и дали ја чувствува таа негативна енергија? So this is a question for you, Nicole. Јонче was talking about a certain negative energy that you can feel here. They're asking what your opinion of Macedonia is, and do you also feel such a negative energy? I don't feel negative energy here. I feel the people. I think the people have a lot of Heart. heart Heart. yeah, a lot of heart. And how can I say it? They are simple people, but they live with the heart, and they give all the best. The best that they can do. And I like this. I like this to live here with these people. Very genuine people. The people are warm as a climate. He's saying the people are very warm as the same as the climate. But it's not very warm right now. No, but it will be very warm. Okay. Следно. Ванчо прашува, Перо, прашај го дали е за Трамп. Ајде. Well, I think just by my talking, you can probably realize and see that I do feel that when I was saying before about the drastic change, I was thinking that honestly, only if Trump becomes president again, he can turn the big ship America around. No other one can. So yes, if I would be in America, I would vote for Trump. Absolutely. И добар е и оној индиецот, како се викаше, го заборев. Вивек Рамасвами. Вивек е добар исто. Да, Вивек Рамасвами. И мислам дека Трамп, ако знае што е добро за него, треба да му најде некоја, да го искористи на најпозитивен начин. Пошто Вивек го поштувам, затоа што дојде face to face со трансджендерите, со LGBT комјунити, значи разговараше отворено за сите прашања и највеше кај Вивек што ми се свигаше е дека рече дека Америка треба да престане да се бави со целиот свет, да биде полицаец и да си види во дворот дека кулава се руши. Да се сврти дека во Тексас не е добро, дека во Калифорнија... Тоа е Америка First движењето, фактички. Да. Добро. Океј, имам уште прашање. Ајде. Само го прашува. Прашање до гостинот. Што виде во Македонија посебно што го немало во Германија и Америка? Мислам дека го одговориш на ова прашање. Не може нешто друго да биде. Природата. За природа јас да одам, треба буквално 200 метра да одам нагоре и сум веќе во природа, во ридој, во убавина, во шоне. Во Америка треба 5 сати да возам па да стигнам до некоја природа, а за Германија исто 5 сати треба да возам, иако ја најдам природа и сега е све со куќи, со секакви работи. Оградено. Не знаеш кај да одиш. Да. Во Америка голем е проблемот, не знаеш дали смееш негде да одиш. Пошто сегде има Ама и тук да одиш, ќе ти помини мерако. Да ти кажам искрено, со трафик, со ова, со она. Тука буквално природата е нешто што јас и Никол стално, ево денес возевне за Лерин, одесно ридој, одлево ридој, пред нас ридој, за нас ридој. Unbelievable. It's something that I haven't seen, not even in California, because even in California you have to travel 5 hours to get to the mountains. Нека дојде лето, Јонче, ќе те носам, јас си давам мисија да те носам во Галичник. И ќе јадеме таму. Зборавме со Јонче дека нема многу прошетано внатре во Македонија и дека има доста за гледање. Океј, следно.
Прашање до гостите. Okay, this is a question for a guest. What's your favorite Macedonian food? Гравче тавче. Добро. Супер. Добро. Понатаму? Ко бевле тука, извини, ко бевле тука во април да му кажам Македонија, 6 дена секој ден гравче тавче. Секој ден и шопска салата. Супер. Аце прашува што мисли гостинот за вториот амандман од САД и влијанието на непостоечкиот пандан во Македонија во својство на штит на слободата што спомна. Значи сега ние тука често дискутираме за самоодбрана во Македонија Да. и за вториот амандман во САД. Да. Дали мислиш дека тоа е нешто што да речеме би било корисно за Македонија или пошто сега не знам ти кажа дека не пратиш, али имаме доста проблеми со криминал, со корупција, со банди, разбираш, со рекет. Да. И не знам дали знаеш, например, во Македонија, ако влези, например, некој да те ограби, и ти да застанеш, да речеме, да се одбраниш со него и да го повредиш, може да те тужи тој на суд дека го повреди. That is unbelievable. Разбираш, не смеш да го чепниш. Oh my gosh. So he can break in my house and буквално rape my wife and everything. Немаш никаква заштита. Well, I'll kill him anyway. And then I'll deal with that afterwards. Верувај, имало такви случаи кај што човек си го штити сопствената својина, да речеме повредва и не мора да губи, го повредва човекот и на суд го носат зошто го повреди. Да. The second amendment, да не забораваме дека американците веќе 250 години со тој amendment ќе живеат, дека имаат право да to bear a weapon, да имат пиштол, да имат оружје. Тие се навикнати од генерација со генерација да руководат со такви работи. Ние како тоа би било за нас нешто ново, не знам дали имаме ние такво искуство да имаме. Ако имаме, тогаш слушај, знаеш дека први сега го виката Кимбо со две, кажи поеш, први комитите го правеле, пошто тогаш немало поќе куршуми, го полниш, како мускета, го полниш уште, значи сега за два пати го сакаш да пукнеш, во двете раце по еден пиштол треба да чуваш. Не знам, само сакам да речам дека ако му даеш на некој дете што не е учено некоја работа, ќе ја расипе работата, затоа може и ние како луѓе, јас поќе би бил, извини, не сум против the Second Amendment. I absolutely, I myself in America had 5 weapons, right? So, I mean, I'm not against the Second Amendment. I'm just saying that for us, Macedonci, I think it would be better if we would increase our police force and have a police that is truly serving and protecting us and not да не репресира. Да. Ама ќе ти кажам нешто, Јонче. Овдека вториот амандман го имаат уведено албанците. Ама они со нелегално оружје, ама секој албанец има по 5 оружја дома. Значи никој од нас нема оружје, ама нелегално. Знаеш како викат американците? Ако го регулираш оружјето за легалните собственици, тогаш фактички му го земаш на легалните, му го даваш на нелегалните. Да, криминалецот стално ќе се најди пат да има оружје, тоа се знае. Okay, ама ќе биде многу понекомотен ако знае дека и ја имам оружје. И ако знае дека ако влезе дома може да настрада. Во тој смисол тогаш сум апсолутно про и ние да направиме нешто something similar to the Second Amendment. I didn't know about that law that Peter just told me that if somebody breaks into my house that I have to say please do not rape my wife. I mean that's unbelievable. I have never heard of that. Ајде, последното прашање. Прашање до гостинот. Што мисли за руско-украинската војна и за израелско-палестинската војна? Ако сакаш да кажеш нешто за ова, значи види, сега ние овие работи ги дискутираме стално на подкаст. Добро. И затоа овие прашања ти поставуваат. Добро. Ако си конферент, можеш слободно да кажеш за за што го интересира него, дали си про Русија или про Украина, дали си про Израел, дали си про Палестина, тоа ги интересира. Да. Да ви кажам, искрен господин, што ме прашувате, ниту знам многу за Русија, ниту знам многу за Украина. Знам дека Украина била порано дел од Русија, Путин може си ја бара назад. А за Израел и за Хамас, тоа е едно прашање што
everybody would retaliate if somebody would kill his family and his loved ones. So we can say that the Israelis are occupying the Palestinians and are occupiers and oppressors. To make a judgment about that, we really have to know the history about that part of the world, and we just don't know enough about that history. So that's all I can say about that. Не, Уго кажа, значи ако некој ти убие некој близок, ќе сакаш да се одмаздиш. Сега тоа е приказната и на израелците и на палестинците. Значи сега тоа е толку многу измешано. It's been going on for centuries. This war against with Israel and the Arab world. Ќе ти кажам нешто друго. Според мене се вака, ситуацијата во Израел и во Палестина се држи на ивица на ножот со децении. Еве ќе ти кажам друг пример. Овдека во 90-тите години имаше крвава војна меѓу србите и хрватите, србите и босанците. Денеска со сите лузни од таа војна, србите патуваат во Хрватска, во Босна, босанците патуваат во Србија, хрватите патуваат во Србија, почнуваат гостувања на музички групи, значи не беа човек толку закрвени, не. Значи ова во Израел и во Палестина тоа е генерацијска закрвеност. Омржна е ова е тешка омржна. Тоа сакам да ти кажам дека долготрајноста на конфликтот што се држи секогаш во една ситуација на стендбај, дури и кога нема убиства, баш убиства неколку години, ама тензијата се држи, дека тоа е едно прашање што не може да се надмине без уште количини крв. Овдека неправедно, вака така се решија некои работи. Пример, протерувањето на србите од Книн, протерувањето на хрватите од некои делови во Босна. Значи тоа се случи и луѓето се помирија со тоа и тргнаа напред. Ова нема решение, затоа што мислам дека тој конфликт се држи активно, ако ништо друго нема на светов, да се запали тоа. И децениски е. Иначе она што го предлагаат two states solution, мислам дека би ги решило. Ке се знае, до тука Израел, од тука е Палестина или што и да е. И у прво време ќе биде непријатно за двете страни, ама луѓето ќе се навикнат. Нема една победа, затоа што израелците се малку, а обкружени се со многу арапи. Никогаш нема да престане додека палестинското прашање не се реши на задоволство на палестинците. Значи проблемот, да речеме што ми текна сега, дека проблемот е уште голем од нормално, пошто се работи исто за религија. Не е политички per se, it's not a political war, it's also a religious war. And we know when religion is involved, then it's almost insolvable to solve the problem, because religion has caused a lot of pain and a lot of Многу близко е до идентитетот на луѓето, религијата и не може. It's a religious war and nobody wants to give in, and it's gonna go on forever. It's gonna go on forever. That's my opinion. Добро. Океј. Значи ја се немаме поќе прашања? Не, добро. Океј. Значи сега да ви заблагодарам за гостувањето, малце се извинувам, истегнавме, али мислам дека многу добра емисија, многу интересна. Многу фала што ми имавте. Фала и од мене и те држам, значи прво пошто во Галичник снеговите се до мај, 3 метра снег, значи мора да се стопи снегот и те носам таму. Pero ќе те земе со кола. Фала ви многу. I'm looking forward. Значи фала ти на Јонче, thank you very much, Nicole.
Значи, сега, дај Боже да имаме уште нешто да правиме муавет, понекогаш во иднина. Значи, ти кажа дека имаш доста и приказни и да раскажеш. Значи, мислам, јас да ти кажам, не мисле дека толку си, да речем, расшетан, па не знам, па фудбалер, па ова, па тоа све, ништо не знае. Да. Значи, јас чисто ми беше само ке направиме муавет, како, шо, и да правиме муавет после за враќањето во Македонија, стварно интересно беше, фала ти многу. Значи, уште едно прашање да го стика, дали малку го разбира и владае македонскиот јазик? Мислам дека разбира Никол македонски. Да. Само разбира малце, учам македонски јазик. Супер. Браво. Супер, одлично. Браво. Супер. Уште еднаш фала ви многу. Значи, за другите леѓа се гледаме ние, значи, во понеделник. Така е. Сега со студиото и во Скопје, да речеме ќе почнеме поќе вака со гости, директно во студио, малце помалце преку интернет, ние така имавме малце гости, сега вака поинтересно е во живо. Ја викам, квалитетот, нека биде квалитетен разговорот, па и нека биде и преку интернет. Мене ми е побитно луѓето да сакаат да дојдат како и да и се во можност. Сега имаме можност и тука да ги примеме и во Битола, и здравје Боже, и во Охрид ќе има некој студио ќе импровизираме, така да ќе биде интересно. Леѓа нешто лошо интернетот вечерва, човек само се прекинуваш, ама некако те разбрав. Ајде, чао. Чао. Океј, фала на сите, поздрав и се гледаме во понеделник. Чао. Ајде, баце.